Добар ден! Од мене Силвана Павловска од Мелбурн, Австралија. Денес ги посветиме неколку минути на нашето македонско поетско каче. Избравме две поеми. Едната е од Живко Деспотовски, насловена Барај ме, а другата од Дана Тембелеска, насловена Би те прашала. Предлагам првин со Живко Деспотовски неговата поема Барај ме. Барај ме во вечерна тишина. Ако ме најдеш, сокри ме во тебе. Отскри ме всори да ти кажам каков сон сонив. Барај ме во шумот на ноќно лисје, во тивкиот шепот на гласот. Барај ме под покриени стапки, меѓу ноќни светулки, со крилца во уморна воздишка во темно. Во очукување на срцето болно, во двете дремливи очи, кај она дрвена клупа, меѓу две далечни довикувања. Меѓу два скарани збора, во говорот што молчи, во задумани мисли, свртени со два удвосани грба, во гордоста, во егото обезличено во двата огна, здивени не горат. Во понижувањето, оцрнувањето, во правдата и во неправдата, во предавството, шпионирањето, во обезличеноста на доверливоста. Оти се ти кажав, а не ме свати. Оти висината ја осуди, а правдината ја уцени со клевета. Барај ме да ме најдеш и да те видам, се што ми тежи во умов да го тргнам, а тебе ти ја оставам болната искреност, в срце да те жегне. Барај ме во света вода, видот да ти го осветлам, мислите да ти ги просветлам, светол да ти е патот во темнината. Поемата Барај ме на Живко Деспотовски. Изразуваме благодарност. Следната поема ни е од Дана Тембелеска. И насловот е Би те прашала. Испуштив крик и болна насмевка. Зарем толку бев поразена, да челово го спуштам на колена и лута сум на тебе, а треба да се лутам на самата себе. Дали тоа јас се казнувам што се натерав да ти верувам, што сакав да се свртам кон нешто убаво, што ќе и даде леснотија на мојата душа. Време трошеше и упорно лажна надеж сееше, а јас бегав од лоши времиња, од лоши луѓе и ласкавици. Се казнувам ли, што не се сетив на тоа што ти прв се сети? Дали само таа искината воздишка останува во мене? Сега, кога ништо не слушам, царуваат мислите дека сум изгубила. Да знам дека ќе те сретнам, би те прашала, дали ме сакаше? Или имаше само желба да ме сакаш, само поради заразната насмевка? Може би сето тоа го правеше само таа насмевка да ја угасниш. Дана Тембелеска и незината поема Би те прашала. Благодарност изразуваме и до Дана. Ви посакувам убав ден, се слушаме следниот пат. До гледање.